Улицата Крсте Мисирков во Штипско Ново Село веќе е поплочена во автентичен стил. Во тек е тендерот да се поплочат и краците од останатите улици. Ова е проект со кој се предвидува Штипско Ново Село да биде уредено во автентичен стил, карактеристичен за ова населено место. Во тек е тендерската постапка и за другите краци од улици, кои што исто така се во Ново Село: Никола Карев, Сане Малинов, Ѓуро Ѓаковиќ, дел од улица Димитар Влахов се опфатени исто така со поплочување во автентичен стил, така да паралелно ќе се работи и на овие краци од улици и со тоа практично Ново Село ќе добие една целина. Улицата Крсте Мисирков претходно беше со коцка, а поплочувањето започна кон средината на претходната година. За ова беа одвоени нешто повеќе од 6 милиони денари. Општина Штип во соработка со Општина Сандански од Република Бугарија ќе работи на уредување на Штипско Ново Село во автентичен стил. Улиците веќе се поплочуваат, а ќе се работи на реконструкција и фасадирање на неколку куќи. Во меѓувреме ќе се работи на реконструкција на една куќа која ќе биде во автентичен стил. Истата ќе се користи како сместувачки капацитет за потребите на општината, со што ќе се подобри туристичкиот капацитет. Освен ова, ќе се реконструира бањата Кежовица и изворот Л'Џи, а ќе се фасадираат и неколку останати куќи. Овој проект ги опфаќа третирање на една куќа која што исто така треба да се реконструира во автентичен стил, да биде како сместувачки капацитет за потребите на општината, но и исто така за подобрување на туристичкиот капацитет, затоа што со овој проект е опфатено реконструкција на бањата Кежовица, на изворот Л'Џи и куќата која што пред малку ја напоменав. Така да, со ова се предвидува да се заокружи процесот на реставрација на Ново Село, на реконструкција на постоечките улици. Предвидуваме исто така и задржување на автентичниот стил на изглед на куќите во Ново Село. Во оваа година ќе започнеме со еден проект за фасадно уредување на неколку куќи кои што се наоѓаат на овие улици, кои што се поплочуваат со камен. Жителите од Штипско Ново Село се задоволни од она што се работи на терен, согласни дека со ваквиот начин на уредување, нивното место на живеење ќе го добие посакуваниот автентичен изглед.